Драги ученици, пред се ученици, кога сме во училиште, драги професори, почитувани гости, почитуван вицепремиере, почитуван заменик министре, почитуван градоначалник, почитувана претседателка на Совет на град Скопје. Дозволете ми најнапред да го честитам патронниот празник на вашето училиште и да ви посакам многу успеси во учењето и во вашето стручно оспособување во областа на електротехничките знаења и вештини. Михајло Пупин е првото средно училиште во град Скопје, и ова со гордост го кажувам, кое постави фотоволтаична централа на кровната површина со 42 панели и моќност од 12 киловати. Особено сум горд што е ова проект на учениците, во кој што училиштето доби грант од Фондот за иновации, почитуван директоре, а останатите средства во висина од 600.000 денари, колку што чини централата, се од буџетот на училиштето со поддршка од градот. Со поставувањето на фотоволтаичната централа очекуваме да се намалат трошоците на електричната енергија во училиштето, дополнително учениците практично и одблиску да се запознаат со концептот на енергетска ефикасност и начина на примена на овој концепт, како истиот функционира, како функционираат фотоволтаичните централи со цел да се стекнат со стручно знаење, меѓутоа и дава еден мал контрибут кон намалување на аерозагадувањето во нашиот град. Верувам дека успешната реализација на овој проект ќе биде инспирација и за останатите училишта во градот Скопје, меѓутоа и останатите јавни институции кои што се во надлежност не само на локалната, туку и на централната власт, да започнат со примена на вакви или слични енергетско ефикасни проекти кои покрај заштедите на финансиски средства директно ќе влијаат и на намалувањето на аерозагадувањето во микросредината во која што се наоѓаат тие објекти. Сосема на крајот, дозволете ми да ви посакам уште многу вакви успешни проекти со кои што сите ние ќе се гордееме. Го имате мојот збор дека градот Скопје ќе направи се што е потребно да овозможиме еден квалитетен воспитно-образовен процес кој ќе помогне да се обучите и да обучите луѓе кои што ќе бидат стручен кадар во нашата држава и сериозно конкурентни на пазарот на трудот, што значи дека својата иднина ќе ја имаат овдека во градот Скопје, во Република Северна Македонија. Уште еднаш честит да е патронниот празник, ви посакувам многу вакви проекти, многу вакви успеси. Благодарам.